Никола Кеджо е екс-ракометар на македонски металург и репрезентативец на Хрватска. Со Николче Митревски поминаа многу заеднички мигови во автокоманда, поради кои Кеджо призна, не е баш на чисто за кого навива, кога на теренот се родната му Хрватска и омилената му Македонија. Па јесам, чак сам дошо на тренерка од металурга да видим овај надпревар, тако да онако сам на пола сам скоро, да. Ќе се радуваш на крај кој да победи? Апсолутно да. Апсолутно да, тоа се моје све колеге, био сам веќе пар пута и на кафама и у хотелу, тако да овај тоа се све пријатели, тако да овај супер, супер, супер. Само да настави овако играти и могло би свега чак и да една велика овај Хрватска падне. Падна ли некој облак? По кафе и кока-кола. Ако е нерешено, платјаш ти. Јасно е кој честеше, нели? Иако рака на срце дадовме се од себе, на трибина, не на терен. Се обидовме да ги купиме со шарм. Кој ти е најзгоден од македонска репрезентација? Не знам ни едно. Еден црни. Сви. Обичано жени njihove. Не се во реч. Понудивме и Камили. Иначе јас сум од Струмичко село Турново. Му Камили даваш да ги победиме Хрвати? Сите! Сите и жените ги дадам. Само да победаме. Дури земавме зет од Сомалија да не поддржи. Е, како си? Одлично, ти како си? Супер. Tell me, why are you cheering for Macedonia? Oh, I have a lot of friends, Macedonian friends, and I'm with them here, so I'm happy actually to cheer for Macedonia. Really? And where are you from? I'm a Somalian. Somalia, Africa. Yeah. And how do you like Macedonian fans, Macedonian girls here? I have a Macedonian girlfriend. Really? Yeah. Where is she from? She's from Shtip. Yeah. And have you tried pastrmailia from Shtip? Not yet, but soon. Смирува податокот дека ова сепак не беше надпревар кој одлучува. За 8-ми на финале, се чини ќе треба да го смениме рецептот или да го кренеме облогот.